Sinoć je završi 34. izdanje na internacionalniot festival na filmskata kamera Braќа Манаки. Најпрво се обрати директорката која истакна благодарност за присуството на двете извонредни жени борци креатори, Изабел и Агнес. Директорката Лабина Митевска, на француската кинематографирка Агнес Кодар, ја додели специјалната награда Златна камера 300. Ти благодарам многу, статуетката е прекрасна. Ти благодарам и тебе, Ламина. Навистина сум почестена и искрено се заблагодарувам, а не ја земам оваа награда само во моје име, туку ја земам и во името, ја сваѓам како знак на тоа дека работата на мажите и на жените веќе се изедначува. Многу ви благодарам. Потоа на сцената се качи министерката за култура Елизабета Канческа-Милевска, велејќи дека фестивалот Браќа Манаки е ода за големата љубов меѓу кинематограферите и камерата. Тој веќе со деценије не подсетува на големиот фотографски и филмски опус, на непобитните фактографски и естетски вредности на богатиот трезор на браќата Милтон и Јанаки Манаки. Министерката ја додели специјалната награда за особен придонес во филмската уметност на актерката Изабел Ипер. Во животот ми биле, сум примила доста награди, меѓутоа ретко сум ги примила со таква топлина, љубезност и љубов. Ти благодарам, Лабина, и му се заблагодарувам на секој што учествува во и зема дел во овој фестивал. Ова е неверојатна прилика за да се слави кинематографијата и особено ми се допаѓа слоганот на фестивалот затоа што е спомнува светлината, а светлината е она без која што ние не би можеле да имаме филмови. Исто така, многу и благодарам на Агнес, точно за светлината. Навистина сум трогната. Мислам, филмот е мојот живот. Може би не сиот мојот живот, меѓутоа голем дел од него. И овие прилики се прекрасни затоа што се среќавам со луѓе со кои што може да се разговара за филмот и да се уриваат некои предрасуди што луѓето ги имаат. Филмот сепак е за забава, меѓутоа овие аспекти се исто така многу важни. На крај, уште еднаш ви благодарам, ова може да се каже дека е награда за полуживот. Но дело се надевам повторно ќе се видиме. Златната камера 300 отиде кај Снежана на Кико Деларика. Жирито реши да ја награди камерата во филмот со луцидна и имагинативна нарација, во голема мера подпомогната од заведувачкиот црно-бел визуелен пристап на кинематограферот. Сликите се разнолики и длабоки, сите изобилуваат со сила и детали и магнетски окуларни крупни кадри. Сребрената камера 300 беше за Танго Либрен на Вржини Сент-Мартен. Сребрената камера 300 оди за директорката на фотографија која суптилно создава непретенциозна средина со кривулести движења на камерата, објаснуваат од жирито. Веќе сум добила една ваква, па би можела и да се заменам со некој од другите. Трогната сум, навистина ви благодарам. Може би следната година ќе се вратам па да соберам три награди. Бронзената камера 300 отиде за Папуша на Кшиштоф Птак. Таа му е доделена него заради создавање епски, автентичен и поетичен, хиперреалистичен, величествен свет. Многу сум среќен и горд што ја добив оваа награда. Мислам дека е чест да се добие. Благодарам многу на сите, на жирито, на Лабина. И најмногу на публиката, односно на младата публика, затоа што во нив лежи нашата иднина, иднината на филмот. Ви благодарам. Наградата од Нови визии отиде во Мексико, кај Златен кафес на режисерот Диего Куемада Диес и кинематограферот Марија Секо. Малата златна камера 300 отиде кај краткиот филм со наслов «Глас во заднина» на кинематограферот Хозе Мартин Росет. Наградата пак од Манаки Скрипт Корнер во висина од 1000 евра ја додели директорот на Филмскиот фонд на Македонија Дарко Башевски на сценариото за филмот Крани на младиот режисер Ѓорче Ставревски.